вакви мерки не се популарни кај населението, се разбира дека можеби ќе има и отпор од примената на вакви решенија. Меѓутоа, треба да бидеме свесни дека во државата имаме сериозна една состојба во врска со ангажирањето на вишокот на стамбен простор. А тоа претпоставува дека нам ни се наметнува да мораме да ги искористиме тие капацитети, или можеме ли да ги искористиме? Во најголем дел тие се користат. Вие знаете дека квалитетот на услугите во туризмот од година во година се покачува и ние имаме денес веќе луксузни вили, станови кои се изнајмуваат. Некои од нив и не се пријавуваат. Е, сега, ваквата мерка може да биде во насока на реализација на она што е благородно во областа на туризмот. А тоа значи дека пријавувањето ќе подразбира активен однос кон промотивните активности. Значи, оние што ќе издаваат, ќе можат комотно да се однесуваат кога ќе ги, овај, промовираат своите станови. На тој начин ќе се шири опсегот на сместувачки капацитети, кои и така постојат, а не би сакал сега да шпекулирам, но во најголема мерка се работи за сива зона во која многу баш и не се придржуваат кон овие досегашни, барем законски решенија. Пријавувањето е најдобро да оди по механизам на вмрежување, а тоа значи дека пријавувањето во службите за внатрешни работи би значело пријавување и на становите во Управата за јавни приходи.